Четири фирми сакаат да го градат пешачкиот мост на Брегалница во Делчево. Толку компании доставиле документација на тендерот кој го распиша Центарот за развој на Источниот плански регион. Проценетата вредност на мостот е 6,3 милиони денари без, односно 7,5 милиони денари со ДДВ. 65,5% од оваа сума се пари од Бирото за рамномерен регионален развој обезбедени преку Центарот, а останатите 34,5% се пари од општинскиот буџет на Делчево. Според поднесената документација, сите фирми доставиле понуди повисоки од проценетата вредност. Во моментов се врши евалуација на доставената документација, пошто ќе се знае кои фирми може да учествуваат на електронска аукција. Истата се очекува да биде закажана за наредната недела. Ако се оди според планираното, изградбата на мостот ќе започне на 15 ноември и истата треба да заврши на 30 јуни наредната година. Инаку, првиот пешачки мост на Брегалница ќе биде изграден од челична конструкција, а предвидено е покрај основната намена, мостот да биде ставен во функција на туристичка понуда на градот.